Глетката е страшна. Пациентите тивко ни умираат. Ние сме немоќни да ги спасиме. Преморени сме и малку сме. Тешките случаи, иако бараме, не добиваат шанса да бидат хоспитализирани во ковид центрите во Скопје. И затоа се завршува фатално. Вака сведочи дел од медицинскиот персонал на Велешкото инфективно оделение за Алфа. Според информациите до кои дојдовме, болницата кубури со персонал. Во една смена, само пет сестри има за 30-тина пациенти и затоа ситуацијата излегува од контрола. Велешката болница стана црна точка, откако за два дена седум пациенти, ковид позитивни, ја изгубија битката со вирусот. Од болницата велат дека причините за зголемената смртност на пациентите се многубројни. Објаснуваат дека болеста е непредвидлива и тешко може да се контролира. Затоа причините остануваат непознати. Кај голем дел од пациентите текот на болеста е непредвидлив, со нагло влошување на респираторната функција и пад на сатурацијата со кислород, што доведува до фатален исход и кај помлади пациенти, а секако дека најпогодени се и највеќе страдаат повозрасните пациенти кои имаат и повеќе коморбидитети. Во моментов на инфективното оделение има 29 хоспитализирани пациенти, 25 од нив се потврдени, четири се сомнителни случаи, а 10 од нив се на кислородна поддршка. Вкупниот број на починати во Велешка од почетокот на епидемијата изнесува 23 лица. Капацитетот на ова оделение од 35 кревети изминатата недела беше зголемен на 54. Во Велес и Велешко моментално има повеќе од 120 активни случаи.